Околу избирачкиот список има доста полемики. Имаше полемики изминативе недели во врска со избирачкиот список и евентуалниот нов јавен увид. Мислам дека тие полемики беа непотребни, можеби некојаш намерно или ненамерно беа пласирани во јавноста, меѓутоа беа најчесто неточни, затоа што се лицитираше со многу бројки, 30, 35, 45, 55 дена, 60 дена, нови рокови и така натаму. Треба да се држиме до законот. Ние имаме постојна уредба. Која ќе заврши водрената состојба, ние продолжуваме со изборите. Дали во меѓувреме законодавецот нешто ќе промени и ќе донесе нова уредба, ние ќе се прилагодиме на истото. Значи, ДИК не е законодавец, ДИК не е во состојба на други институции да диктира услови или рокови што треба да се прави. Во однос на избирачкиот список, точно е, еден факт е точен, дека во однос на термините од закажаните избори за 12 април навака до датумот што би бил иден за избори, има временски проток и објективна ситуација да луѓе стануваат полнолетни кои по законот треба да бидат во списокот, односно за жал оние кои во меѓувреме починале по податоци од управата за матична евиденција треба да бидат тргнати од списокот. Надлежноста на ДИК е следна. Според законот сите овие податоци ги доставува МВР, бидејќи МВР дава лични карти, адреси и државјанство, што е услов да се биде во списокот. Значи, овие податоци ДИК ги проследува до Државниот завод за статистика, кој ги обработува по адресните податоци, местата на живење, фотографиите на граѓаните и така натаму. Она што е битно и што време трајање, сите действија се превземени и остануваат уште ден или два за партиите да достават евентуални забелешки. Сите оние граѓани кои во меѓувреме после 12 април навака до денот на гласање стануваат полнолетни или евентуално за жал починале, треба да се одземат, односно додадат во списокот. И тие, согласно член 43 став 6 од изборниот закон, не подлежат на јавен увид, бидејќи тие и во редовни околности се доставуваат до ДИК од страна на МВР после завршувањето на јавниот увид. По мене, легалистички, апсолутно во оваа ситуација, тие действија се завршени и тоа го потврди и Уставниот суд кој не ја оспори владината уредба, што значи дека